Короната со брзи чекори се движеше и викендот, па во штипската модуларна болница го зазеде речиси целиот простор. Од вкупно 49, сега таму слободни се уште десетина кревети. Само вчера на лекување се примени осум нови пациенти. Бројката е зголемена. Моменталната состојба е 38 заболени во модуларната болница. Од нив 21 се на кислородна поддршка и има 10 слободни места. Здравствената состојба кај заболените лица е под контрола, но и понатаму е висок бројот, дури 21 кои се на кислородна поддршка. Статистиката која сама за себе зборува е фактот дека од оние кои се лекуваат дури 22 се вакцинирани. Дали овој факт треба да загрижува? Да, има и вакцинирани меѓу нив, меѓутоа најголемиот број се со една доза на вакцина. Во другиот дел од регионот состојбата е следна. Овие неколку дена веќе имаме потешки случаи, така што веќе и болнички се лекуваат. И од сабајле, на пример, имав неколку снимки со масивни бронхопневмонии, значи воспаление на бели дробови масивно, со позитивни на ковид, така да веќе короната зема замав и во истокот. Имаме 96 позитивни, активни позитивни пациенти, заболени од ковид-19, сите со полесна клиничка слика и која не изискува болничко лекување. Значи, од тие само 10%, односно само девет се вакцинирани со една доза вакцини до сега. Со ова, во моментот во регионот има 423 активни случаеви, од кои најголем број има во Штип, 131, Кочани 96, Свети Николе 61, Берово 52, Делчево 23 активни случаи, Виница 33, Пробишти 15, Пехчево 7, Македонска Каменица 5.